Нашата држава на светската карта е во црвена боја, како во однос на стапката на морбидитет, односно застапеноста на мозочните удари, така и во однос на морталитетот. Сакам да напоменам дека е многу сериозна болест, бидејќи и да во однос на стапката на појава е на второто место после кардиоваскуларните болести, а во стапката на инвалидитетот се наоѓа на првото место. Значи, кога еден човек, граѓанин, ќе доживее мозочен удар, обично останува поголема или помала последица во однос на движењето на раката и на ногата, говорот. 30% од пациентите со мозочен удар ни се токму како последица на нерегулиран срцев ритам и неадекватно заштитен пациент со специфична терапија. Срцевата слабост ни е тука. И кај помладите да алармирам дека конзумацијата на кокаин, која што навистина ни е во подем, е еден од ризик факторите за добивање на мозочен удар. Просечно имаме околу 22, 23% на 100.000 жители застапеност на мозочни удари.